Рибата на трска и оваа година највпечатлива на фестивалот на традиционалната храна во Дојран, Гурман Фест. Вековната традиција се негува и денес од мајсторите кои од поколение на поколение го пренесуваат занаетот. Па овај начин е од многу понапред, пред нашите предци со рибата на трска преживувале и се хранеле фамилии. До ден денеска се остана тоа традиционален рецепт и традиционална риба печена на трска, тоа е традиционално у Дојран. Кога ќе дојдеш у Дојран, ако не каснеш риба на трска, ништо не, џабе е дека не оти си бил за Дојран. Колку мајстори имаме во Дојран што подготвуваат? Па, скоро сите ресторани наши приготвуваат риба на трска, тоа е традиционално јадење. Плескавици од икра, пијаниот крап, пиркија, билвици и сом беа само дел од специјалитетите од риба, лангидите, млечниците и многу други традиционални јадења кои вредните раце на дојранчанки ги сервираа и беа дел од овогодинешниот Гурман Фест. Има многу, многу специјалитети, има крап, тој печен цел, има пржен, има икра, ќофте од икра, има млечка од риба. Вој тука друго па пржено, па месо од риба, од сос од ореви. Тука и салата е па месо од риба и цвекло, компир, значи, друзи има некој па ставен. Овие традиционални јадења полека стануваат дел од менито на многу локали долж дојранското крајбрежје, а туристите сѐ почесто ги бараат. Се среќаваат многу. Особено повелеите и кај нас има многу специјалитети од риба. Како туристите го прифаќаат? Го прифаќаат. И туристите, има гости и од Грција, го прифаќаат сите. И повеќе се троши крапчето. Па, мислам дека се прифатени, ги бараат, само уште не се доволно, како да кажам, кај нас во рестораните уште не се, затоа што се малку вака поспецифични, а и не се многу лесни за подготвување. Имаат повеќе, мислам, треба повеќе време. Масите беа преполни, а сите гости кои беа дел од синоќешниот фестивал на храната уживаа во специјалитетите. По четврти пат, дојранските домаќинки ги наполнија софрите со вкусни специјалитети, но пред сѐ, како и секоја година, така и оваа година, трапезата е преполна со риба. Покрај богатите трпези, преполни со традиционални специјалитети, гостите на овогодишниот Гурман Фест уживаа во изведбите на македонските музички имиња Ален Хасановиќ и Адријана Ацевска.